Ја отварам 8-та седница на Совет на општина Кавадарци закажана за денес. На седницата присуствуваат 19 советници. Отсутни нема. Констатирам дека кворум за работа има и Советот може полноважно да одлучува во предложениот дневен ред. Со решението за свикување на денешната седница доставен е и записник од одржаната 7 седница на ден 16.2.2018 година. Дали има забелешки по записникот од 7-та седница? Ве молам кој е за усвојување на записникот од одржаната 7 седница на ден 16.2.2018 година. Констатирам дека записникот е усвоен едногласно. Со решението за свикување на денешната седница имаме добиено предлог на дневен ред за работа на седницата закажана за денес и тоа. Прва точка. Предлог одлука за еднострано раскинување на договорот за воспоставување на јавно-приватно партнерство за давање на услуги на прекинување во општина Кавадарци кој е оставен како концесија за јавни услуги со архивски број 21/2357/59 од 16.6.2017 година во општина Кавадарци. Се извинувам. Се извинувам, колеги. Втора точка. Предлог одлука за давање согласност за подпишување на спогодба за раскинување на договор за јавно-приватно партнерство концесија за реконструкција, модернизација и одржување на јавно осветлување во општина Кавадарци број 03 1713/8 од 27.6.2012 година и архивски број 03/81/1 од 27.6.2012 година на ДПТУ ДОЕЛ увоз извоз КМГ ЕОЛ Квазар Скопје. Трета точка. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови во општина Кавадарци за 2018 година. Четврта точка. Предлог одлука за утврдување на потребата од донесување на нова урбанистичко планска документација за објекти надвор од плански опфат. Пета точка. Предлог одлука за утврдување на потребата од донесување на нова урбанистичко планска документација за усогласување на намената на бесправно изградени објекти со намена на земјиштето. Шеста точка. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за комунални дејности за 2018 година. Седма точка. Предлог одлука за кофинансирање на проектот изградба дел од главен колектор за отпадни води на град Кавадарци со прочистителна станица. Осма точка. Годишен план за вработување на Општинско основно училиште Димката Ангел од Габер од село Ватеша со архивски број 04/32/3 од 14.2.2018 година. Девета точка. Предлог одлука за ослободување од плаќање на доместок за утврдување правен статут на бесправен објект Бојанчиште. Десета точка. Предлог одлука за ослободување од плаќање на доместок за утврдување на правен статут на бесправен објект Базент. Дали има други предлози за дополнување и измена на дневниот ред? Ако нема, одиме со усвојување на дневниот ред. Кој е за? Едногласно. Благодарам. Прва точка. Предлог одлука за еднострано раскинување на договор за воспоставување на јавно-приватно партнерство за давање на услуги на паркирање во општина Кавадарци кое е остварено како концесија за јавна услуга со архивски број 21/2357/59 од 16.6.2018 година во општина Кавадарци. Отварам расправа. Кој бара збор? Доколку никој не бара збор, ќе ставам на гласање. Кој е за? Благодарам едногласно. Втора точка. Предлог одлука за давање согласност за подпишување на спогодба за раскинување на договор за јавно-приватно партнерство концесија за реконструкција, модернизација и одржување на јавно осветлување во општина Кавадарци број 03/713/8 од 27.6.2012 година со архивски број 03/81/1 од 27.6.2012 година на
ДПТУ ДОЕЛ УВОЗ ИЗВОЗ КМГ ЕОЛ Квазат Скопје. Отварам расправа. Кој бара збор? Лазар Туриманджов. Повеле. Почувам председателе, колеги советници, служби, медиуми. На претходната седница реков дека нема да биде се така едноставно со раскинување на овој договор. И сега со ева одлучно ја достави градоначалниките и службите се испостави дека договор бил комплетно штетен и е штетен. Евак сега, со оглед на тоа што подписниците ги повредиле договорните обврски кои за нив произлегуваат од договорот за ЈПП, а особено што? Под број 1. Приватниот партнер не изготвил основен и изведен проект за реконструкција во рок не подолго 30 дена од склучувањето на договор за ЈПП. Приватниот партнер не поставил ормарчење во доволен број утворено во член 10 став 1 алинеја 4 од договор за ЈПП. 3. Приватниот партнер од рокот од 15 дена по истокот на рокот за замена на свечките дела не доставил банкарска гаранција за навремено и квалитетно извршување на договорот во износ од 0,3% од вредноста на договор за ЈПП. Јавниот партнер во повеќе наврати не ги извршувал редовно своите обврски во поглед на навремената исплата на месечниот надоместок за модернизација, реконструкција и одржување на јавното осветлување. На претходниот совет побарав од службите, оставив прашање и добив одговор колку не кошта како општина овој договор, ова ЈПП. Одговорот ми е даден тука, сега ќе го видите. Да почнам со ред. На претходна седница реков дека не е се така едноставно и со дигање на рака да се раскине договор за ЈПП, за осветлување во Кавадарци. Рековте СДСМ биле нервни и не сме били кооперативни. Затоа ВМРО со овој договор склучен во 2012 година биле мирни и се го изгласале заедно со нивниот градоначалник Александар Панов. А еве ви сега одговор на сето ваше лицемерие да го видат граѓаните на Кавадарци. Ова е одговор на моето прашање колку не кошта како град овој според нас крајно штетен договор и сега на увид на граѓаните нека зумират. Овој договор, подпишан од Александар Панов, поддржан од Советот на општина Кавадарци, граѓаните ги кошта фантастични 644.682 евра за 64 ануитети. Градоначалникот сегаш вели договорот бил комплициран. Не е тука. Да му кажам, не градоначалниче. Договорот не е комплициран. Се е напишано како што требе. Комплицирано е работењето на вашиот преходник. А граѓаните на Кавадарци не слушна од ваша страна. Дали вие се оградувате од неговото работење или ќе продолжите да го спасувате неговото самоволие. А сега до граѓаните на Кавадарци добро да размислат за ова. Додека се мачат со нерешени комунални проблеми, со неасфалтирани улици и со цели купиште проблеми од комунален аспект. Кандидатот на ВМРО и во два мандата градоначалник Панов дозволил некој да зема по 10.000 евра месечно или 120.000 евра годишно. Или ако сакате вака, секоја светилка во Кавадарци, а ги има во Кавадарци 2714, а во договор морало да бидат сменети 2572, кошта неверојатни 250 евра по светилка. Ако ова не е штетен договор, тогаш не знам што да кажам. Ова го може само ВМРО и никој друг. И уште еднаш да се побара ревизија, одговорност мора да има. Моето излагање ќе го завршам со едно прашање до ВМРО. Да не знаат случајно кои беа луѓето што го работеа ова во Кавадарци. Благодарам. Дали има друг за збор? Доколку нема точки, ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно, благодарам. Точка 3. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови во општина Кавадарци во 2018 година. Отварам расправа. Кој бара збор? Доколку никој не бара збор, точка ја давам на гласање. Кој е за? Благодарам.
Точка 4. Предлог одлука за утврдување на потребата од донесување на нова урбанистичко-планска документација за објекти надвор од плански опфат. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точка ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 4. Предлог одлука за утврдување на потребите од донесување на нова урбанистичко-планска документација за објекти надвор од плански опфат. Отварам расправа или да ја прочитам два пати? Се извинувам. Точка број 5. Предлог одлука за утврдување на потребите од донесување на нова урбанистичко-планска документација за усогласување на намената на бесправно изградени објекти со намена на земјишто. Отварам расправа. Доколку никој нема разбор, точката ставам на гласање. Кој е за? Едногласно, благодарам. Точка 6. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за комунални дејности за 2018 година. Отварам расправа. Доколку никој нема разбор, точка ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 7. Предлог одлука за кофинансирање на проект изградба на дел од главен колектор за отпадни води на град Кавадарци со прочистителна станица. Отварам расправа. Петар Николов повели, па Божанка Минова. Доколку друг се јави, даваме и на другите збор. Почитувам председател на Совет, почитувани колеги советници, медиуми и останати присутни. Во врска со изградбата или продолжувањето на изградбата на колекторскиот систем во должина од 300 метри, барам од службите за урбанизам да ни одговорат на која локација е тоа од 300 метри, од која до која точка ќе биде оваа изградба, дали општина Кавадарци има изготвено идеен проект за колекторот и главен проект, и ако има проект, каде би била прочистителната станица, дали во Сопот, во Марена, ако може службите поточно да му објаснат на граѓаните. Благодарам. Божанка, службите на крај, после исцрпената дискусија, даваат одговор да не издегуваат на секој советник. По оваа точка ние ќе гласаме позитивно, односно ќе ја поддржиме оваа одлука, со оглед на тоа дека се работи за една многу важна работа за колекторот кој што ќе ја подобри состојбата со еколошката состојба на потегот на реката Лудамара. Сега, би сакала во контекст на изградбата на колектор, цел на Советот и на градоначалникот е да се изгради до село Марена. За таа цел ние да оствариме, неопходно е општината да аплицира во други фондови и на други повици. Моje сознание е дека имаме во март повик по програмата за имаше по програмата за капитални инвестиции, како и за програмата за рурална инфраструктура во Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој, каде што ќе се делат прилично добри средства и со доколку успееме да овие средства ги реализираме, еден голем дел од ова наше планирање ќе се реализира, па дури и може целосно да се реализира. И би сакала да кажам дека доколку не достигаат средства и во овој дел, може да се аплицира и во програмите за погранична соработка. Ние во сите овие апликации ќе треба да одобриме и учество на локалната самоуправа, такви средства ние во буџетот веќе и испланиравме. И се надевам дека во текот на оваа година ќе се направат такви апликации и со тоа наместо 300 метра ќе имаме реализација на целосниот проект до село Марена и за тие луѓе би се подобрил значително квалитетот на живеењето, односно би се подобрила еколошката состојба во делот на населба Глишич и село Марена. Благодарам. Ако немаат за дискусија, ги молиме службите
да дадат појаснување. Драги, на Лер ли? Добро, чекаме за консултација. Почитувам председателя, советници, останат присутни. Прашањето за тоа докаде ќе оде колекторот, односно овие 300 метра докаде ќе бидат. Сега е моментално завршен колекторот до пред Скопска пивара Глиши, значи. И Чеекстра, да. До таму сме стигнати завршно. Овие 300 метра се во продолжение, значи на кај Марена. Тоа е согласно одобрението што го имаме за даночни и за дено за градење. Претходно него изградиме целиот, заради тоа што толку финансиски средства имаше, останаа уште тие 300 метра и сега со овој проект, со овие дополнителни средства можеме да ги довршиме и тие 300 метра. Инаку во фаза на изработка се уште останатата делница до после Марена, каде што се смета дека ќе има и пречистителна станица и тој дел сега се проектира, бидејќи овој проект што го имаме сегашниот е од застарен тип, ни го одобруваат сега во моментот во институција кај што одиме, но за пречистителната станица ни барат нови проекти за да го довршиме до крајот. Проектот со колекторот и пречистителната станица како нов објект кој што е со поголеми финансиски средства. Благодарам. Дали сме задоволни од одговорот? Повели. Значи, прашањето што ми беше упатено, дали општина Кавадарци во моментот има идеен проект за колекторскиот систем со прочистителна станица? Дали има готов проект? Тоа ми е прашање. Благодарам. Дали има други за дискусија? Доколку нема точки, ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 8. Годишен план за вработување на Општинско основно училиште Димката Ангел од Габер од село Ватеша со архивски број 04/32/3 од 14.2.2018 година. Отварам дискусија. Доколку нема за дискусија, давам на гласање кој е за. Едногласно. 9 точка. Предлог одлука за ослободување од плаќање на доместок за утврдување на правен статут на бесправен објект Бојанчите. Отварам расправа. Доколку нема никој, точка ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. 10 точка. Предлог одлука за ослободување од плаќање на доместок за утврдување на правен статут на бесправен објект Базент. Отварам расправа. Доколку нема, точка ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Со ова е исцрпен дневниот ред. Јас заклучувам расправата.